Малкумина присуствувале на единствениот обреден ритуален пречек на Василица во кавадаречкото село Бегниште. Патот води десно од едно необележено место меѓу комбинатот Фени и влезот во Кавадарци, а по неколку километри тесен локален пат кон селото Ресава повторно се врти десно. По десетина минути благо искачување, од високо го здогледувате Бегниште, скриено меѓу ридовите. Според етнолозите, тој потекнува од пагански времиња, но во ова село ритуалот е зачуван во својата изворна форма и затоа е единствен во Македонија. Тука го нарекуваат џоломари. Пред неколку векови, тие, бегајќи од османлиите, го напуштиле своето село Озот над Стоби и свиле гнездо тука, во тиквешките ридови. Од тоа бегство доаѓа и името на селото, Бегниште. Од Озот го донеле и обичајот кој со векови го практикуваат токму во оваа ноќ, џоломари или бабари, како што уште ги нарекуваат. Џоломарите ги црнат лицата и рацете со пепел, брадите и мустаките им се од волна, качулките од козјо сукно во темни бои. Околу половината врзуваат широки кожени ремени со 10-15 клопотарци, тешки над 15 килограми. Во групата има две невести, облечени од глава до петици во бело. Тие се символ на новата, млада и плодна година. Дел од групата е и бабата, која е најмала, облечена во црно, со црн превез преку лицето, символ на годината што се испраќа. Но, во ритуалот жени не учествуваат. Сите улоги ги толкуваат маскирани мажи. Група од тројца џоломари со невестата почнуваат да коледарат водејќи го смешно накитеното магаре, влегуваат во првите куќи во селото, тропаат со ѕвонците, играат оро со домаќинот во дворот, а домаќинката ги дарува. Брашно, месо, ракија и така редум од еден двор до друг. И така рано наутро на Василица, уште кога ниту муграта не озарила, се наслушнува силна врева од клопотарци. И одеднаш ги здогледувате. Се погласно се слуша вревата. На сред село се собрани џоломарите. Разнишани, силно развревени, мафтаат со бастуните и ги начекуваат минувачите и гледачите во својот маѓепсан круг. Викаат и удираат по задникот додека не успеете да им се отргнете. За здравје, велат. Наеднаш најстариот џоломар со стап почнува да дава такт. Во миг се фаќаат во круг, држејќи се еден со друг за рамо, и заигруваат некакво паганско оро без музика, со скокање, од кое клопотарците затропуваат силно во ист ритам, чиниш ги разбудат мртвите. Среде орото младоженецот ја навјасува прво бабата, а потоа и невестата, симулирајќи полов акт. Ова се некрстени денови. Време е за безобразница. Актот претставува желба новата млада година да биде плодна. Што значи зборот џоломари? Никој не знае. Така останало од старите, велат, заедно со цврстите закони на маскирањето, во кое нема импровизации, се е изворно и ништо не смее да се менува. Ако не сте биле во Бегниште, дојдете за Василица да го почувствувате духот на древноста, духот на џоломарите. Ех, ова моја чудесна земја.